Неверојатната неодговорност на ВМРО ДПМН е покажана на дело. Согласно информациите, за прв пат, дури на 14 јули, започнува реална организација околу гасење на пожарите, или точно 5 дена откако е почнат пожарот. Одговорността за катастрофата е кај институциите во доцата реакција и слабата организација и кај ВМРО ДПМН и Мицковски, кои не знаат каде терат откако е преземаа власта. Доака граѓаните апелираат по социјалните мрежи, а СРСМ јавно бараше брза реакција, Мицковски реши дека е подобро да оди во Охрид да фрла лопати, отколку да се грижи за безбедноста на граѓаните. Доколку кризиот штаб му беше приоритет на Мицковски, а не лажните промоции на проекти, можеше да се спаси поголем дел од она што сега е уништено.